Насмеана и разиграна, денеска пролетта пристигна и на градскиот плоштад во Кавадарци. Најразлични шарени цветови под кои разиграно трчаа дечињата ја најавија неа и нејзините убавини. За сонцето првите цветови, за ластовичките пееа дечињата од големите групи на петте работни објекти. За годишните времиња се учи и согласно програмата за работа, но овој е традиционален настан кој секоја година токму на првиот пролетен ден се слави заедно со најмладите. Дечињата се радосни кога се опкружени со најсаканите, а ние сакаме нивната насмевка и позитивна енергија да ја префрлиме и на нив, вели во изјава за КТВ Панде Јосифова, воспитувач во детската градинка Рада Поцева. Да, како и секоја година, така и оваа година сите дечиња од големите воспитни групи, тоа се 5 до 6 годишна возраст, од сите пет објекти, се извинувам, од сите пет објекти, го одбележуваме првиот пролетен ден и ја најавуваме пролетта убава и цветна. Учат ли дечињата за пролетта? Знаат ли за годишните времиња и нивните карактеристики? Да, да. Ние работиме со дечињата како за есента, за зимата, пролет, па дури и летото го обработуваме. Преку игри. Јосифова се обрати кратко и пред присутните на градскиот плоштад во Кавадарци и за сите посака убава, топла и насмеана пролет, а за дечињата насмеани и безгрижни денови. Тие беа главните јунаци пред своите најблиски, но и пред случајните минувачи на плоштадот, а тој пак убав и шарен како никогаш досега. Сонцето несомнено им послужи денеска на најмладите, а нивен партнер во целиот настан е и локалната самоуправа.